Во тек е постапка за јавна набавка преку која ќе се избере изведувач за реконструкција на седум улици во градот во рамките на општина Кочани. На овој чекор одговорните се решија откако е утврдена лошата состојба во која се наоѓаат одредени делови од улиците. Програмата за уредување на градежното земјиште за 2020 година предвидува реконструкција на улиците Четврта македонска бригада во должина од 260 метри, два крака на улицата Маршал Тито, од кој првиот со должина од 90 метри и вториот од 130 метри. Потоа 250 метри од улицата Илинденска, 190 метри од Плачковица, 220 метри од Коста Рацин и 570 метри од улицата 9 Мај. Јавната набавка ќе се реализира со поедноставена отворена постапка, ќе се спроведе со користење електронски средства преку електронскиот систем за јавни набавки, а ќе заврши со е-аукција, како последна фаза за доделување на договорот. Критериум за избор е економски најповолната понуда. Доколку активностите се одвиваат според планираната динамика, во март може да се очекува почеток на градежните работи. Според планирањата на општина Кочани, во текот на 2020 година ќе се реконструираат и улиците Раде Кратовче на потегот од плоштадот до Бавчалукот, потоа Гошо Викентиев кај Колор и левиот крак на Тодосија Пунов во должина со десниот реконструиран дел.